Рокот за пријавување на повикот за петтиот член на ад-хок телото за следење на медиумското известување 100 дена пред избори заврши вчера. Се уште траат преговорите за избор на петтиот член со кој треба да се комплетира привремената комисија за мониторинг на медиумите. Минатиот август не беше жежок само поради температурите. Вриеше политичката атмосфера поради преговорите за предвремените избори, а со тоа и за начинот како да се регулираат медиумите, за да известуваат непристрасно до денот на гласањето. На крај падна договор и обврската ја презеде ад-хок тело. По првите прекршошни пријави за неизбалансирано известување, иако неволно, се чинеше дека нивната работа дава ефекти. Добро, да почнеме со прилогот број 1. Добро, ова е прилог број 2. Добро, следниот прилог. И среќата дојде на крај во прилогот број 15. За работата на медиумите до 11 декември, ад-хок телото покрена вкупно 67 прекршошни пријави, од кои 50 беа против најголемите, националните терестријални, кабелски и сателитски ТВ куќи. Во речиси половина од случаите, отстапувањата биле регистрирани кај две ТВ куќи, телевизијата Нова и Сител. Од вкупно 50 утврдени прекршувања во програмата на националните медиуми, 48 завршиле како пријави пред првостепениот суд. Осудителна пресуда има само во 14 случаи. Сите, за кои агенцијата како првична мерка предвидена во законот, побарала опомена. Во дури 21 случаи, пријавите биле отфрлени од судот. Случајно или не, 7 од нив биле против Сител, а 14 против телевизијата Нова. 5 месеци по изборите судот не донел никаква одлука за 13 прекршошни пријави против медиуми, иако според изборниот законник морал да носи одлука најдоцна за 2 дена од моментот кога ќе му стигне пријавата од Агенцијата за медиуми. Како е можен ваков епилог? Во име на ад-хок телото пријавите до суд ги поднесуваше Агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги. Чувството е дека судот овој пат не ги ценеше фактите, односно прекршувањата кои што ги сторија медиумите, туку бараше начин во тоа да докаже дека процедурата не е спроведена согласно закон. Објаснувањето на агенцијата е дека изборниот законник вели дека агенцијата мора да поднесе прекршочна пријава 48 часа откако ќе го утврди прекршокот. Има два вида пријави: за опомена ако грешката е сторена прв пат и за глоба ако грешката е повторена. Во двата случаи судот мора да донесе одлука во рок од 48 часа од поднесувањето на прекршочната пријава. Но при една пријава за глоба за одложените јунски избори, судот ја поучил агенцијата дека не смее да тужи за парична казна ако претходно не се обиде да се порамни со медиумот кој сгрешил. Таа законска одредба инаку е избришана уште во 2015 година од изборниот законник. Агенцијата го послушала судот, па за сите парични казни прво се обидала да се порамни со телевизиите. Процесот трае најмалку 2 недели, а телевизиите со најмногу прекршоци на крај одбиле да се порамнат. Кога агенцијата потоа им поднела пријави, од судот ја одговориле на агенцијата дека е истекол рокот од 48 часа за поднесување пријава, не сметајќи го времето потребно за постапката за поравнување која токму судот барал од агенцијата да ја спроведе. Однесувањето на судот остава впечаток дека однесувањето на судот било селективно и по уште еден друг факт дека постапките кај овие медиуми се насочуваат само кон исти суди. При електронски систем на распределба на предметите е буквално невозможно за една иста телевизија сите предмети да бидат насочени кон еден ист судија, и тоа остава исто така чувство дека судот не ја изврши задачата на висина на која што треба да ја изврши задачата. И на овој начин не нанесуваат штета на агенцијата или не нанесуваат штета на судот, на овој начин се нанесува штета воопшто на државата на Република Македонија, бидејќи се покажува дека законот за едни субјекти важи, а за други не важи. Кои се судиите кои ги отфрлиле пријавите на агенцијата за Сител и Нова, пишува во пресудите.
Едната е Моника Бахчовановска, сопруга на Владимир Бахчовановски, висок функционер на ВМРО ДПМН, актуелен директор на Државната лотарија на Македонија. Компјутерот кај неа ги доделил сите предмети од Сител. Другата е Фанка Јанчулева Михајловска. Кај неа се паднале сите пријави против телевизијата Нова. 360 степени уште во средата испрати редица прашања до Основниот суд во Скопје, кој постапуваше или требаше да постапува по најмногу предмети. Одговор не добивме. Ни беа доставени само дел од пресудите кои ги побаравме, а кои претходно беа објавени. Заедно со кусо објаснување дека на судските одлуки има право на жалба. Случајно или не, во дел од пресудите кои 360 степени ги доби од повеќе извори, адвокат на Сител и Нова е Никола Додевски. Тој е бранителот на Сеат Кочан и сите функционери на ВМРО ДПМН осомничени од страна на СЈО. Но, какво и да е толкувањето за отфрлените пријави, процесот веќе требаше да има завршница пред повисоките судови. Според изборниот законик, времето од утврдување на прекршок до конечна одлука на апелационен суд предвидено е да не биде подолго од 7 дена, ако не се смета времето за испраќање и прием на одлуките. Наместо тоа, и 5 месеци по изборите само 1/3 од случаите се завршени. Другите или не почнале, или постапката е заглавена пред апелација. Суштината на кратките рокови е изрекување на казни со цел известувањето на медиумите да не влие на резултатот на изборите или да не биде фаворизирана ниту една политичка партија. Изрекувањето на казна од страна на судот по завршување на изборниот процес или после неколку години од завршување на изборниот процес е безпредметно. Работата на судовите и агенцијата не е завршена, но тоа не важи за членовите на адхок телото. Човекот кој го водеше, Љулзи Мазири, одамна е вратен во стариот ритам во неговиот град Гостивар. Иако конечниот исход од нивната работа се чини временски далечен, тој сепак мисли дека не било се за џабе. Според Азири, телото немало пречки за да работи ефективно, особено кога станува збор за службите во агенцијата. Besoj se procedura dhe forma do të jetë e njëjtë edhe në çdo proces të ardhshëm të monitorimit. Ato që ishin që e pranonin porosinë e pranuan porosinë dhe gjatë fushatës ishin më të balansuar, po 2-3 media që i përmenda ato edhe më të vazhdojnë të jenë të njëjta. Целиот процес беше замислен од ваша иницијатива до одлука на суд, буквално да поминуваат недела до 2 недели. Тоа на крај не се случи. Според вас, каде лежи проблемот? Во постапувањето на агенцијата или во постапувањето на судот? Trupi ad hoc dhe vetë agencioni ishim tepër dinamik. Vazhdimisht luftonim me kohën, vazhdimisht luftonim që të mos ngecim në ato afate që ishin të para për të përgjigjur dhe vazhdimisht kemi pasur parasysh që të plotësohet ky kusht i kohës dhe mendoj se gjatë tërë kohës sa ishim aktiv nuk e huqëm asnjë afat para parë. Besoj se gjyqësori është ai që është tepër i ngatët, gjyqësori është tepër i ngadalshëm, procedurat i sjellin shumë me ngadalësi dhe mendoj që në një qasje të re të mbikëqyrjes së mediave, besoj se nëse kjo punë nuk do lidhet me një gjyqësor më aktiv, me një gjyqësor më të fokusuar për çështjet e mediave, rezultati do të jetë i njëjtë. Duhet formuar gjykatës të cilët do të jenë aktiv në fushat parazgjedhore me qëllim që edhe vendimet jenë të shpejta që të ketë edhe efekt. Иако критиките на инволвираните одат на сметка на одредени судии, агенцијата веќе повикува на реформи кои ефикасно ќе го уредат медиумското известување пред избори. Загрижувачки е што на толку преговори и договори последниот изборен циклус е рекорден по бројот на прекршувања. Иако тоа е пред се поради поведението на 2-3 медиуми. Решението според Зоран Трајчевски е во строги, но и правични казни. И соодветно распределени според видот на медиум и неговото влијание на јавноста, најголемо е на националните телевизии. Отфрлање на првиот прекршок да биде опомена, бидејќи на тоа начин апсолутно се стимулира прекршувањето на законот и како што кажав,
распределба правилна на време, праведна на прво намалување на времето на платено политичко рекламирање и потоа таа распределба внатре во тие 12 минути да биде праведна и еднаква за сите учесници во изборите. Со вакво темпо и пристап постанува надежта дека конечниот епилог од работата на телото, кое требаше да гарантира медиумска непристрасност на изборите во декември 2016, ќе се знае, барем пред одржувањето на некои други избори. Иако локалните веќе тропаат на врата.